Ако е лето, нема проблем. Но во зима, не дај Боже да се разболеш. Вака ќе ви одговорат жителите на неколкуде села во општина Чашка во районот на Азот, ако ги прашате кои и како ги лекува. Кога стигнавме во Теово, селото за кое многумина веруваат дека се наоѓа во географскиот центар на Македонија, се уште се славеше Василица. Празниците се ретки моменти за забава на селаните. Велат дека сиромашки, но сложно живеат. Но се до оној момент кога ќе им затреба лекар. Меука са старшен. Меука са, значи, што мораш хитно да водиш. Се јавивме таму и не река, ќе причекате, немаме возило. Па добро, ако немате возило, човекот ќе умре. За една лекарска услуга треба од Савале воз, има многу рано тука, во 5 сатот, да појде во Велес, да ги заваше работите, ќе стаса дома во 5 сатот, после ручек многу период, многу време. Ова е амбулантата на селото. Опрема има, но не и лекар. Пред десетина години последниот ја затворил, а друг не се појавил. Лекарска екипа од Велес доаѓа само во понеделник. Во Богомила е слично. На влезот на селото се разминавме со возилото на Велешкиот медицински центар. Најголем проблем за нив е тоа што жителите имаат матични лекари во Велес или во Скопје, па тие не можат да им напишат ниту упат или рецепт. Доктор тука доаѓа еднаш неделно, ги прегледува жителите, им го мери крвниот притисок и шекерот во крвта. За посериозни интервенции, жителите мораат да патуваат и по 100 километри до Велес. Во селската продавница се играа карти. Одедаш во неа влезе Стојан Чемитев на продавачката и остави кеса со рецепти пари. Пуеме леко е вака, ги праќаме по коли да ни носат во Велес, иначе немаме друго. Во Богомила некогаш имало амбуланта во која постојано работел медицински тим. Имало и аптека, но повеќе никој не сака да работи тука, оти не им се исплаќа. Треба звали ме право, ако пцуисеме, пцуисеме, ако не Скопје. Издржите за Скопје. Издржиме до Скопје. Проблем е, треба да има. Колку да се жители, треба да има редовно лекар. Државата недоволно ги стимулира лекарите да работат во рурални средини и затоа го имаме овој проблем, вели Горан Стојановски, градоначалник на Чашка, општина во која припаѓаат овие села. Градоначалникот нуди решенија, но се чини дека и тоа не е доволно атрактивно за лекарите. Еве јас како општина иницирав на неколку средби со мештаните дека сум спремен како општина да партиципирам, значи, на дадената амбуланта, посебно за регионот Азот, кај што ми е најпроблематичен, да сите комуналии и огрев и грејење ги покрива општината, да се нафати да ни дојде доктор. Од Министерството за здравство велат дека работат на подобрување на состојбите, но како, не објаснуваат. Во моментов работиме на можноста да се вратат повторно во функција руралните амбуланти онаму каде биле затворени. Но со ова не се согласува председателката на Сдруженијето на приватни лекари Лилија Чолакова-Дервишева. Вели дека Министерството за здравство не се грижи за луѓето од браншата која ја управува. Сметам дека народните пари погрешно се поделени овој пат. Во фондот има еден правилник кој што вели за да некој биде рурален доктор и да добива онаа стимулација која што ја дава државата од 90.000 денари, мора да има 500 пациенти запишани. Што ако има 499 пациенти? Правилниците мора да се направат соодветно на одредена структура, на одреден регион. Прашањето е дали ние ни значат тие животи на тие луѓе таму кои што се 450 или 350, бидејќи јас постојано го кажувам моите изјави, нема ништо поскапо од човечки живот. И додека институциите не се сетат како да им голеснат животот, на жителите на овие села им останува да чекаат да помине зимата, да се стопат снеговите. Така побрзо ќе стигнат до Велес каде што ќе ја добијат потребната здравствена нега. А државата мора да го најде вистинскиот модел, оти една од причините за стареење и одумирање на селата во Македонија е и немањето лекарска грижа.